СЗ оценила дека епидемиолошката ситуација во САД е шокантна, имајќи ја предвид состојбата во која се наоѓа здравствениот систем. Директорот на одделението за вонредни ситуации при СЗО Мајк Рајан укажал дека 1/3 од заболените во светот се во САД. Епидемијата во САД е немилосрдна, секаде е раширена. Искрено кажано, шокантен е податокот дека секоја минута во Америка умираат по еден или двајца луѓе, а зборуваме за земја со силен здравствен систем и невидени технолошки капацитети, рекол Рајан. Директорот на СЗО Тедрос Адханом рекол дека допрва треба да стапи во контакт со транзицискиот тим на новоизбраниот претседател Џо Бајден. Администрацијата на Трамп најавила дека ќе излезе од СЗО, бидејќи е премногу зависна и корумпирана од Кина, а Бајден изразил интерес за промена на таа одлука. Генералното собрание на Обединетите нации синоќа усвои резолуција со која 27 декември е прогласен за меѓународен ден на подготвеност за епидемија, бидејќи ширењето на COVID-19 покажа недостатоци во предвидувањето на тоа поле. Во текстот на резолуцијата се повикуваат сите земји членки, телата на Обединетите нации и другите глобални, регионални и субрегионални организации, приватниот сектор, цивилното општество, вклучително и невладините организации, секоја година да го одбележуваат овој ден. Во резолуцијата се поттикнуваат 193 земји членки на Обединетите нации да организираат информативни активности кои подигнуваат подготвеноста со намера да устакнат значењето на спречување на епидемиите и градење на цврсто партнерство за борба со нив. Велика Британија денеска почна со вакцинирање против коронавирус. Први наред се лицата над 80 години. Вакцинирањето не е задолжително. Против обврска за вакцирање е и СЗО. Светската здравствена организација се изјасни против задолжително вакцинирање против коронавирусот. Не мислам дека прописите, особено кој оваа вакцина, се вистинскиот пат, изјави експертката за вакцини на СЗО Кейт О'Брајен во Женева. Давање обврска за вакцинирање или инсистирање на тоа би можело да има смисла на одредени професии, како медицинскиот персонал во одделенијата за интензивна нега, но има примери каде обврска за вакцинирање дава спротивен ефект и не води до повисока стапка на имунизација на населението.